На денешен ден, 14 март. Во 1804 година во Виена е роден Јохан Штраус постариот, австриски композитор, татко на прочуените виенски композитори Јохан, Јозеф и Едуард. Најзаслужен е за најголемата распространетост на виенскиот валцер во почетокот на 19 век. Во 1820 година роден е италијанскиот крал Виторио Емануел II, прв монарх на Обединета Италија. Од доаѓањето на престолот во 1861 година до неговата смрт во 1878 година, владееше како уставен монарх. Во 1879 година во Улм, Германија, е роден Алберт Ајнштајн, американски физичар, евреин со германско потекло, најистакнат теоретичар во новата епоха на физиката. По доаѓањето на Хитлер на власт, Ајнштајн се откажа од германското државјанство и емигрира во САД. Покрај општата теорија на релативитетот, го објави и законот за фотоелектричниот ефект со помош на квантната теорија и во 1921 година ја доби Нобеловата награда за физика. Во 1912 година во Москва умре Петар Лебедев, истакнат руски научник, физичар кој се занимаваше со проучување на притисокот на гасовите, што е од големо значење за разбивањето на космичките појави. Тој докажа дека светлоста врши притисок на површината на која паѓа. Во 1932 година, американскиот индустријалец Џорџ Истман, еден од пионерите на фотографијата и филмот, основач на компанијата Кодак, изврши самоубиство. Во 1844 година ја лансираше чувствителната фотографска хартија. Во 1899 година лансираше едноставна фотокамера, а потоа истата година и целулоидна филмска лента прилагодена на камерата.